Па имавме неколку обиди ние, еве, и како задруга, и како здружение. Имавме и преку подсекторската група за мед, што е во Министерство за земјоделие, да ги вклучиме здруженијата пчеларски, задругите во распределбата на овие субвенции што се даваат, овие директните плаќања, што се годишни директни плаќања, бидејќи често пати ова нема резултат. Предлогот беше да се ние како пчелари вклучиме во овие активности, да можеме ние да кажеме кој колку пчели има, бидејќи нон-стоп се трубат, медиумите се полнат со информации дека, еве, нема толку пчелни семејства, нема толку приноси на мед, а се делат субвенции. И за нас, вистинските пчелари, ќе е подобро кога ние овие субвенции кои се на годишно ниво не се мали, да стигнат во прави раце, кај правите пчелари, а не да стигнат во некои кои само имаат празни кошници во своите пчеларници. Наше мислење е дека оваа распределба не се врши најсоодветно. Или да се направи по проектни активности, да не биде по број на пчелни семејства. Ако има интерес да инвестираат пчеларите, да му се помогне. Ако нема интерес да инвестира, воопшто нема што да му се дават средства.